Секое неделно утро во духот на христијанството, седумчленото семејство Бигорски од Штип го посетува новоизградениот православен храм Света Петка во населбата Сењак. Таткото Маријанчо вели дека со Божја милост за нецели 10 години во брак со Мирјана му се родиле пет деца. Највозрасната Марија има 9 години, а најмалата Магдалена 3 месеци. Во меѓувреме се родиле и Светлана, Дамјан и Димитриј. Полесно е со повеќе, бидејќи си помагаат, не се разгалени и се повеќе самостојни. Маријанчо 5 години работел во текстилна конфекција, а по раѓањето на петото дете од локалната самоуправа му понудиле работа во собраниските служби. Мирјана пак со Димитриј го исполнил условот за добивање родителски додаток, но велат материјалното никогаш не игра главна улога. За материјалното родителите најмалку треба да се грижат, нивното жртвување е само во времето кое ќе го вложат во христијанско воспитување на нивните деца. Само децата воспитани во здрави православни семејства се сигурна иднина за нашата татковина. Мирјана вели дека неколку часа болка не се ништо во споредба со благодетот што го носи новата рожба. Тоа е лесна тежина во споредба со многу потешки работи што има во животот. Многодетните семејства имаат многу предности. Помеѓу децата се јавува желба за натпревар во позитивна смисла на зборот, а осаменоста е единственото нешто што за нив е голема непознаница. Со повеќе деца е поубаво, има повеќе деца за играње, не сме сами, јас ги чувам. Децата на Мирјана и Маријанчо им го промениле животот. Пороците за нив се давнешно минато, а на нивно место сега владеат љубовта, среќата и хармонијата.